Граѓаните дочекаат табер од банките за да добијат понуда за ново одложување на наплатата на ратите на кредитите. Овој пат второто одложување, што го одобри Народната банка, нема да важи за сите и банките нема да објават јавна понуда. Секој што има кредит ќе треба да чека известувањето да му стигне на мејл или на телефон, но само ако исполнува еден од условите. Ако изгубил работа, ако има намалени приходи или има зголемени трошоци за лекување, новото одложување на кредитните рати ќе биде за уште 6 месеци или до март следната година. Вториот период на одложена отплата нема да ги опфати сите корисници на кредитни производи, туку оние кои што се сочуваат со реални потешкоти и предизвикани од ковид кризата. Детални информации секоја деловна банка ќе објави на својата интернет страница, од датумот на објавата клиентите ќе имаат рок до 10 дена да се изјаснат дали им е неопходен втор период на одложена отплата. Што значи намалени месечни приходи? Комерцијална банка веќе објави дека за намалени приходи ќе се смета доколку приходот е помал за 10% или повеќе. Доколку граѓаните не одговорат во рок од 10 дена, ќе се смета дека понудата ја одбиваат и продолжуваат со редовна отплата на кредитите. Но не само граѓаните се погодени од кризата со COVID-19 и бизнисот денеска побара нови антикризни мерки. Таргетираната финансиска поддршка која што би требало да има во следниот пакет на мерки, четврт пакет на мерки, кој што би требало да има за своја цел да му се помогне на стопанството и да се помогне на економијата, циклусот економски да не застане, односно да продолжи да се движи напред. Заев најави нови мерки за стопанството и за граѓаните. Тој рече дека поради кризата со коронавирусот, бројот на отпуштени работници неприродно се зголемил за нови 30.000. Предвидувањата и светски, и европски, но и на нашите експерти се дека следните 6 до 8 месеци кризата продолжува, секако се до измислување на вакцината и влегување во употреба на самата вакцина за корона кризата. И целиот овој период мораме да го поминеме заедно. Заедно сме посилни, заедно сме попаметни и максимално мудроста да излечеме. Предходната понуда за одложување на наплатата на ратите на кредитите ја прифатија дури 70% од граѓаните и покрај тоа што каматата не се опростува, туку останува да се отплаќа во наредниот период.